Господине Вилјановски. Може само мој. Да ми дадат да изја овако. Зашто да... Прикажувам изло што сте кубите на кубите. Дефолт сека што е брате Мике, има имунитет. Дали вие сте меѓу организаторите, бидејќи така бевте споменуван? Не, беше телефонот од вас вештачен. Волам, 10 години сум бил председател на собрание и јас да видам организатор на што. Одговорност дали чувствувате? Не, не. Не можам да гледам од тоа. Добро. Видете, малку коректно.